Од левичари преку социјал-демократи до десничари, под логото Сојуз за Србија. Тројца лидери со различна идеолошка ориентација, но со иста цел, да се собори Александар Вучиќ. Меѓу нив и човекот кој од пред два дена се профилираше во лидер на антивладините протести, Бошко Обрадович, 42 годишник, со скромен политички багаж кој преку десничарското движење Двери, во последниве неколку години успева да се промовира како еден од најактивните српски националисти, евроскептици и антиглобалисти. Вниманието го привлекува пред две години со контроверзниот говор во собранието против ЛГБТ популацијата. А цветају геј клубови, цветају параде по целој Србији, имате шта го хоќете, ушли сте у законе, имате геј премиера, луѓи. Шта хоќете више од овог народа? Шта треба сви да вам окренемо задницу, јел то идеја? Три месеци беше дел од протестот еден од 5 милиона, но ретко се фаќаше за микрофонот поради префиксот граѓански демонстрации, се до упадот во РТС. Станува пратеник во 2016-та, кога по два неуспешни обида, со движењето Двери освојува 7 пратеник. Беше посочуван за низа физички пресметки, како оној кога со маус го нападна председателот на административниот собраниски одбор, кој му изрече парична казна. Чекај, не видиш да се три посланика јавила за реч? Шта глумиш ти, јел? Шта глумиш ти? Шта глумиш ти? Синоќа српскиот претседател Вучиќ во интервју за Пинк уште еднаш порача дека нема намера да седне на иста маса со никој од водачите на протестите. Али како ја да прихватим да Бошко Обрадовича називам другачије него фашистичким лидером кад јест? Но је Джиласов кум. Знам да. Свебати наши. Свебати наши, а највише воле жене да туку. Покрај Обрадович, лидерската тројка ја заокружуваат и поранешниот шеф на дипломатијата и председател на Генералното собрание на Обединетите нации Вук Јеремиќ и екс-градоначалникот на Белград Драган Ѓилас, бизнисмен и поранешен подпредседател на Демократската партија. На протестите во претходните два дена се уапсени 18 лица, од кои 6 се експресно осудени на затворска казна од 30 дена.